Кај нас се навикнати, манекенка сум, модел сум, позната сум и сега као ќе ме чекаат. Не се случило, јас толку години работам со ова, никогаш мене не ми се случило да задоцнам, ќе дојдам порано, па поготово кога се работи за некој снимање за некој голем моден бренд, за нешто, секогаш сум била или порано или точно на време. Ја и сега со тебе, јас дојдов порано, тоа ми е некако. Кај нив е, ги чекаме, значи клиентот ги чека да дојдат на снимање, или се успала, или па во последно време тоа е моден тренд. Ќе завршиш курс, ќе напишеш дека си манекен, дали Црнокрак или не знам каде, ќе си фатиш дечко, па кога ќе си фатиш дечко нема да работиш, па не знам, дечко ми е љубоморен, па ќе ја снема, па после извесно време кога ќе раскине со дечкото ќе се појави, а сега можам да работам. И не само тоа, пак ќе кажам, не си ја сваќаат работата професионално. Така не се работи, така никогаш нема да се успее.